Денес се изврши асфалтирање на улицата Коле Неделковски, која е спој со улицата Христијан Карпош во населбата Леваци во Штип. Проектот е реализација на општината со инвестиција од околу 1 милион 500 илјади денари на површина од 2320 метри квадратни. Улицата е дел од програмата за уредување на градежно земјиште, на кое што претходно се работеше и подземно со промена на водоводната и канализациона мрежа. Ваквите активности ќе продолжат и понатаму на сите останати улици, првенствено каде што дозволува теренот, затоа што се внимава претходно да има замена на подземната инфраструктура. Инаку, покрај промената на водоводот и канализационата мрежа, како и асфалтирањето, овде ќе се работи и на уредувањето на тротоарските површини со цел пешаците и возачите бидат повеќе безбедни. Она што се очекува понатаму е тоа 2025 година да биде многу плодна за рехабилитација и реконструкции на улиците во градот, со што Штип пополека, но сигурно ќе ја обнови патната инфраструктура, која што е застарена повеќе од 40 години.